Душан Цаневски, Игор Кузмановиќ, Стефан Крстевски, Владица Младеновски и Александар Денковски се тимот пожарникари од Куманово кои што деновиве се вратија од спасувачката мисија во Турција по катастрофалниот земјотрес. Оваа мисија на пожарникарите ќе им остане во сеќавање како неизвесна, на моменти и опасна, но во секој случај огромно искуство за нив. Се работело со тешка механизација, полека и прецизно, внимавајќи да не се повреди некој евентуално сѐ уште жив под урнатините. Тие денеска заедно со командирот на територијалната противпожарна единица Дејан Илиевски се сретнаа со градоначалникот и со претседателот на Советот на општината Максим Димитриевски и Ивана Ѓоргиевска. Ова е едно големо искуство за сите нас. Ние пристапиме таму, прва работа што беше, учествувавме во спасување на жена, каде што ни даде дополнителен мотив повеќе да се посветиме на работата таму, но за жал повеќе немаше преживеани на местото каде што ние работевме. Се работи со тешка механизација и помош од наша страна и механизација, за да се најдат преживеани ако има. Од општина Куманово пожарникарите добија благодарници и парична награда за вонредно залагање и постигнати исклучителни резултати во работење во висина од износ на платата која ја примиле во последниот месец пред доделување на наградата. Нашиот тим остана таму осум дена, фала Богу се вратија сите, живи, здрави, прави. И како што е ред, имаме обврски да ги дочекаме. Јас во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, сакам да им се заблагодарам сите, на сите пожарникари кои што беа во оваа успешна мисија, на раководството на противпожарна територијална единица во Куманово, самиот командир и сите вработени во оваа институција. Имаме пожарникари со кои што можеме да се гордееме, пожарникари спасители во овој случај. Се надевам дека што помалку ќе ги користиме, но ќе бидеме секогаш подготвени. Воедно и како човек и како град сочувствуваме со државите кои што се погодени од оваа катастрофална и елементарна непогода и верувам дека час поскоро светот ќе изнајде сили да помогне што повеќе за да се санираат последиците од истиот. Куманово секогаш бил солидарен град, знаел да се најде во вистински момент, почнувајќи од секој граѓанин поединечно. Горд сум на наши кумановци што размислуваат така. Куманово беше еден од првите градови во државата кој донираше парични средства по 500.000 денари за погодените од земјотресот Турција и Сирија.